Републичкиот јавен обвинител да се бира со двотретинско наместо со просто мнозинство во собранието, но и да нема право на реизбор по шестгодишниот мандат, што е случај во моментов. Ова се препораките кои до Македонија ги испрати Венецијанската комисија и Генералниот директорат за човекови права и владеење при Советот на Европа, зашто според нив неопходна е измена на македонскиот устав. Иако имаат недостатоци, тие како многу позитивни ги оценуваат предлог законите за јавно обвинителство и Советот на јавни обвинители. Моментално, мандатот на републичкиот јавен обвинител во земјава е 6 години, со право на реизбор. За Советот на јавни обвинители, пак, Венецијанската комисија препорачува допрецизирање на тоа кој може да биде член на Советот, а бара и да се суспендира функцијата обвинител за време на вршење на мандатот во Советот. Претседателката Гордана Силјановска-Давкова изрази задоволство од ваквите оценки и препораки од Венецијанската комисија и кажа дека овие предлог закони треба да се донесат што побргу. Веднаш по завршувањето на локалните избори мора да стигнат законите во собранието, бидејќи не може да имаме реформи во судскиот систем без да имаме законски промени. И мислам дека тоа е еден добар потег. Мислењето за овие закони е побарано од македонската влада со цел да се подобри судскиот интегритет преку ревидирање на процесите за избор, оценување, унапредување и разрешување на судии и обвинители. Силјановска-Давкова порача дека овој пример треба да се следи и во иднина, бидејќи иако советодавно тело, во Венецијанската комисија членуваат врвни правници.